Почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, добро утро, добар ден. Се надеваме дека во следниот час ќе успееме да го задржиме вашето внимание со нашиот музички избор. Оваа емисија е под покровителство на нашата Македонска православна црква, Раѓање на Пресвета Богородица. Денеска ќе започнеме со излагањето на нашиот отец, Драган Јорданов. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, амин. Во името на свештенството при Македонската православна црква, Раѓање на Пресвета Богородица, до сите почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, верници на Македонската православна црква, добро утро и добро се најдовме. Нека ни е за многу години денешниот ден. Драги браки и сестри, еве денес го празнуваме големиот празник оцекувањето на главата на светиот Јован Крстител. По оваа прилика сакам да искористам да позборуваме малку за овој празник. Денес целата православна црква го одбележува празникот оцекување на главата на свети Јован Крстител. Празникот посветен на погубувањето на свети Јован Крстител, кој секоја година се празнува на 11 септември. Во народниот говор кај нас се среќава под различни имиња, како свети Јован Сечиглав, свети Јован Отсечен, свети Јован Обсечен и многу други имиња. Поради значењето на овој светец, црквата овој ден го прогласила за строг пост. Светиот Јован Крстител е последниот старозаветен пророк и е наречен Крстител затоа што го крстил нашиот Бог и Спасител Исус Христос во реката Јордан. Тој е наречен и претеча, што значи предходник, зашто со своето учење на вистина му предходел на Исуса Христа. Одел пред него, го повикувал народот на покаяние и го најавувал доаѓањето на Спасителот, велејки: «Јас ве крштевам со вода, а тој што ќе дојде по мене ќе ве крсти со Дух Свет». Говорел свети Јован дека го покрстувал народот и многумина јудејци доаѓале кај него за да бидат крстени, а многумина го почитувале како вистински спасител. Јован сведочи дека нашиот Бог и Спасител Исус Христос е Синот Божи, велејки: «Он треба да расне, а јас да се смалувам. Кој доаѓа од озгора, тој е на ците, а кој доаѓа од земјата, земен е и како земен зборува. Кој доаѓа од небото, тој е на ците». Почитувајќи го како најголем пророк, црквата му посветила неколку празници во годината. Во христијанскиот календар се празнува денот на неговото раѓање, Иванден, денот на неговото погубување, оцекување на главата на свети Јован Крстител, а потоа за голем празник се смета и денот кога светиот Јован Крстител го крстил нашиот Бог и Спасител Исус Христос во реката Јордан, собор на светиот Јован Крстител, денот по Богојавление, а подоцна се востануваат и првото, второто и третото ноѓење на главата на светиот Јован Крстител, кога таа е пренесена во Цариград. Така во христијанската вера, светиот Јован е еден од редките личности покрај нашиот Бог и Спасител Исус Христос и Пресветата Мајка Богородица, кому Светата Црква му посветила повеќе празници. Празникот одсечение на главата на свети Јован Крстител е еден од 15-те големи христијански празници, а за подостоинствено празнување и за сочувство со страдањето на нашиот Бог на светиот Јован Крстител од страна на Светата Црква е одреден строг пост. Според светото предание, светиот Јован и нашиот Бог и Спасител Исус Христос биле блиски роднини, зашто мајката на свети Јован Елисавета и била тетка на Пресвета Богородица, мајката на Исус. Јован постојано ги проповедал позитивните животни принципи и жестоко го критикувал неморалот, лагите и развратот, кои во тоа време во Римската империја го достигнале својот врв. Посебно на удар на неговите критики бил управникот на Галилеја, Ирод Антипа. Тоа е синот на стариот Ирод, оној кој што наредил да се заколат сите деца во Евитлеем, во времето кога требало да се роди нашиот Бог и Спасител Исус Христос, за со нив да биде погубен и Спасителот. Ирод Антипа бил оженет со керката на еден арапски кнез по име Арета, но тој, таков поган како што бил и од погано семејство, ја истерал својата законска жена и се оженил со својата снаа Иродијада, жената на својот брат Филип, кој уште бил жив.
и Родијада со себе ја довела и својата керка од првиот брак Саломија. Тоа не го дозволувале ниту законите на Мојсеј, а Јован жестоко го критикувал, велејки, не ти личи да ја земеш жената на брата си, му велел на царот, затоа Ирод решил да му се освети. Се плашел да го убие, зашто целиот народ го почитувал за пророк, но го ставил во затвор за да го заплаши. Особено лута и осветољубива била и Родијада, и таа чекала прилика да му се освети на светиот Јован. Еднаш кога Ирод организирал прослава на својот роден ден со присуство на мноштво народ, меѓу кои највидните државни правници, кога обилно се пиело вино, кога се играло и пеело, одеднаш се појавила Саломија, керката на Иродијада, која што со својата игра толку го занела Ирод, што тој и ветил дека во тој момент ќе исполни секаква желба, ќе и даде се што ќе посака, дури и да се работи за половина од царството. Саломија не знаела што да посака, па отишла да се посоветува со својата мајка. Па косната мајка, што долго го чекала овој час, веднаш и рекла да ја побара главата на светиот Јован Крстител. Кога Саломија тоа му го сообштила на Ирод, тој се изненадил, но ветувањето дадено пред многу народ го обврзало и морал да го исполни. За кусо време, девојката ја имала на послужовник главата на светиот Јован, која ја предала на својата мајка, а оваа пак, не задоволувајќи се со тоа, му го бодела со игла јазикот, што зборувал за незиниот неморал. Телото на светиот на светителот го зеле неговите ученици и го погребале, а главата, пак осната Иродијада ја закопала на некое многу нечисто место, во дворецот на Ирод. Се плашала дека ако главата и телото бидат на едно место, можело да се случи пророкот да воскресне. Меѓутоа една благочестива жена на дворот на Ирод не можела да трпи главата на пророкот да биде закопана на нечисто место, па ја откопала тајно, ја однела во Јерусалим и ја погребала на Елеонската гора. Царот Ирод, кога разбрал дека Исус лекува болни, воскреснува мртви и прави чуда, мачен од собствената совест, си помислил дека пророкот Јован воскреснал. Некој мислеле дека тоа е пророк Илије, други дека е некој друг пророк, а царот Ирод бил убеден дека е токму Јован, кому што тој наредил да му ја пресечат главата. Народот бил сведок дека сите што биле заслужни за погубувањето на пророкот ги стигнала и заслужената казна. Ирод ја загубил битката со арапскиот цар Арета, таткото на неговата прва жена, кој сакал да ја измие навредата и ја поврати честа на својата керка. Бил испратен во заточение заедно со Иродијада, каде што во навреди и понижување двајцата ги завршиле своите животи. А и Соломија не останала неказнена, таа се удавила во река. Подоцна, некој богаташ се замонашил во Елеонската гора и сакал да направи келија. Започнал да копа и нашол еден сад и во него една глава, а по Божја промисла имал сознание дека тоа е главата на светиот Јован Крстител. Откако ја бакнал, повторно ја закопал на истото место. А таа подоцна шетала од една рака на друга, бирала заборавана и наогена, се до времето на царот, на царицата Теодора не била пренесена во Цариград. Денот на погубувањето на свети Јован Крстител, со строг пост црквата го празнува, како што рековме, секоја година на 11. септември, под името одсекување или одсечение на свети Јован Крстител. Иако светиот Јован е погубен пред Пасха, празникот е поместен на овој ден, зашто на овој ден е осветена црквата, што над неговиот гроб во Севастија ја подигнале светите цареви, како што ги нарекувал народот, царот Константин и царе и неговата мајка, царицата Елена. Нека нашиот Господ и Спасител Исус Христос, по молитвите на светиот Јован, пророк, претече и крстител, сите нас не благослови со долг живот, здравие, среќа и љубов. Нека оваа прилика сакам да ја искористам и да ве поканам сите вас
утре на света божествена литургија, каде што сите заедно ќе се помолиме на нашиот Бог и Спасител за наше телесно здравие и духовно спасение. Сега и секогаш и во вечни векови. Амин.
Sitra
sonce odvojite Rusi. Pokraj veke poznatite tulumbi, baklavi i razni drugi slatkarski proizvodi i se kako najvkusniji od burek vo Amerika, vo Atko sega možete da se snabdite so raznovidni vina od Makedonija, od poznatite vinarije Bovin i Tikveš. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантира дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис, како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Да биде
Обиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени, кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Ајде да си речим една песна, многу гласовита. Еднаш мајка јуна граѓа, оно и ми е бил, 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 рано пе. Мајма, еднаш мајка јуна граѓа, оно и ми е бил, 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 рано пе, пе, во мај месец. Три на крст пирустија, две очи мо мајма, еднаш мајка јуна граѓа, оно и ми е бил, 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 рано пе, пе, во мај месец. Море да си речи ме уште една, да се стора четири пати, четири моми е на орото, три е на крст пирустија, две очи мо мајма, еднаш мајка јуна граѓа, оно и ми е бил, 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 рано пе, пе. Две очи му мајма, еднаш мајка јуна граѓа, оно и ми е бил, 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 рано пе, пе, во мај месец. Ајде да си речи ме уште една, да се сторат шест пати, шест месеци и пол година, пет прсти рака има, четири моми е на орото, три на крст пирустија, две очи мо мајма, еднаш мајка јуна граѓа, оно и ми е бил, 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 рано пе, пе, во мај месец. Ајде да си речи ме уште една, да се стора седум пати, седум дена во недела, шест месеци и пол година, пет прсти рака има, четири моми на орото, три на крст пирустија, две очи мома има, еднаш мајка јуна граѓа, оној ми е бил, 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 рано.
izdeli je prodavnica koja je ima liderskata pozicija vo proizvodstvo, distribucija i prodažba na domaćni proizvodi. Osnovna dejnost na Max izdeli je prodažba na sekojdnevno pečen taze burek, kolači i torti, kako i taze pečen led. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Макс издели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Макс издели ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Макси Здели се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Макси Здели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менджук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Kači se vo me na konja,
ne možem bez tebe. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнес како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семејствата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000.
raspali, opa iha, opa, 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 nina, naj igre mome, razveseli me. Opa, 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 nina, naj sviri silno, ej, raspali, opa iha, opa, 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 nina, naj igre mome, razveseli me.
Za te
Za tebe